Тука се битни неколку сегменти. Најпрвин физичкото лице мора да биде регистрирано во ЕПДД системот и исто така да се знае основот за кој што одредено правно лице префрла средства на одредено физичко лице. Доколку станува збор да одредено физичко лице врши соодветна услуга спрема правното лице, во тој случај правното лице ја има обврската за соодветна исплата и пресметка на контацијата на данокот, како и на придонесите. Од друга страна, физичкото лице при ваквата исплата станува обврзник на данок на доход и при секоја ваква исплата правното лице ја има истата оваа обврска. Тоа е всушност и олеснувањето и ефикасноста на ЕПДД системот и на принципот на предпополнетата годишна даночна пријава.